Добар ден, почитувани! Стартува најновата Телма амбуланта. Петочното издание го реализираме во соработка со клиничката болница Жан Митрев. Неправилната функција на тироидната жлезда е се почест проблем кај жените. Точната причина за лошата функција, односно неправилна работа на штитната жлезда, не е прецизно утврдена. Кај тироидната жлезда се јавуваат неколку карактеристични дисфункции за кои што денеска ќе зборуваме со доктор Џулијана Михајловска, ендокринолог во клиниката Жан Митрев. Ќе погледнеме блок реклами, а веднаш потоа се гледаме во студиото на Телма. За неправилната функција на тироидната жлезда денеска зборуваме со доктор Џулијана Михајловска, специјалист по ендокринологија во клиничката болница Жан Митрев. Докторке, добар ден, добре дојдовте во студиото на Телма. Благодарам за поканата. Тироидната жлезда е дел од ендокриниот систем и таа влие на функцијата на низа органи и метаболички процеси, затоа е незината функција исклучително важна за целото тело. И се следат дисфункциите на оваа жлезда. За најчестите проблеми денеска ќе разговараме со вас и ќе ги погледнеме кои се тие. Недоволната активност на тироидната жлезда, односно хипертиреозата, Хашимото тироидитис, јазли и цисти на тироидната жлезда, прекумерна активност на тироидната жлезда, односно хипертиреоза, базедова или Гревсова болест, гушавост или струма. Еве тука не издвоивме дел од најчестите дисфункции на тироидната жлезда. Ќе започнеме од недоволната активност, односно хипотиреозата, нешто што е исклучително честа диагноза на овие простори, пред се кај жените. Така. На кои симптоми обично се жалат жените кои што имаат намалена функција на тироидната жлезда? Така. Денешнава емисија ќе искористиме да направиме едно сиже за целата патологија на тироидната жлезда, еден целосен осврт кои што може да се случат на таа ендокрина жлезда. И баш ќе биде вака и за гледачите да можат да имаат една представа што се може да се случи кај тироидната жлезда, која што во денешно време е многу актуелна, да речам, анализа за испитување и при тоа, значи, незиното нарушување да придонесува за некаква дисфункционалност на целото тело. Тироидната жлезда представува ендокрина жлезда која што се наоѓа на предната страна на вратот, прво да ја кажеме место положбата, и е составена, е во форма на пеперутка, составена од два дела и едно како мовче, баш така пластично објаснета. Лев лобус, десен лобус и истмус. Незината патологија се манифестира најчесто со хронични состојби, кои што траат долготрајно, и имаме и некои издвоени акутни состојби кои што се јавуваат во некој краток, да речам, временски период и потоа може да преминат во некоја хронична состојба. Да почнеме од првата најчеста патологија на тироидната жлезда е намалената функција на тироидната жлезда. Сега тука ќе направиме една споредба, односно ќе почнеме и со хипотиреозата, меѓутоа ќе продолжиме и со Хашимотото како причина за хипотиреозата. Хашимотото всушност представува автоимуно заболување на тироидната жлезда, каде што самото тело создава антитела против тироидната жлезда. Како причина се уште не можеме да најдеме што е. Најчесто се, автоимунитетот сам по себе си е, својствен на свој начин. Меѓутоа, самите антитела ја уништуваат тироидната жлезда и така доведува до намалена функција на жлездата со намалено ниво на хормоните. Дали сите што имаат Хашимотова болест, така, имаат и намалена функција на тироидната жлезда? Да, значи не мора да значи. Во принцип, некои луѓе, тоест некои пациенти имаат Хашимото цел живот. Значи не мора да манифестираат хипотироидизам, меѓутоа може да манифестираат зголемување на тироидната жлезда, затоа што тироцитите се обидуваат да ја постигнат функцијата која што ја задава самиот организам, ја захтева, и при тоа, значи, се зголемува тироидната жлезда и тука се повеќе и повеќе се ствараат тие морфолошки промени кои што, да речеме, може да перзистираат цел живот. Значи нема никаква потреба ни од интервенција, ни од терапија, ни па да помине во хипотиреоза.
Сега кај една група на пациенти имаме тој процес, всушност тиреоцитите веќе се изморуваат, не можат да постигнат и доведува до намалена функција на тироидната жлезда каде што треба да се примени терапија. Хипотиреозата сама по себе имаме неколку причини за појава, од која што едната е Хашимотото, другата ја нарекуваме примарна хипотиреоза, меѓутоа во денешно време веќе како примарна се смета и причината од Хашимотото. И тоа е кога жлездата веќе доаѓа до намалени димензии на тироидната жлезда. Се намалува самата жлезда. жлезда. Се намалува, самата жлезда викаме се суши. И пациентите викаат па што ако ми се исуши жлездата, викам сепак ќе си остане, меѓутоа тиреоцитите не функционираат веќе. Сега добрата работа е што ова е, да речеме, нешто, ако веќе мора да и се случи на тироидната жлезда, ова е најдоброто што може да и се случи, затоа што се потполно безбедни пациентите. Значи, терапијата е еутирокс, односно левотироксин. Заменски тироксин, всушност. Точно. Каде што се внесува од надвор и при тоа имаме сосема нормална рамнотежа или хомеостаза на функциите. Сега, ако се претара нормално со дозата, може да се предизвика некаков ефект, меѓутоа нема на хипертиреоза, меѓутоа најчесто не чувствуваат никаква тегоба, значи исто како најнормална функција на тироидната жлезда. И е добра, например, и во однос на контролите кои што се прават, значи пациентите се ослободени 6 месеци, година дена, нема потреба од титрација толку честа на дозата и очекуваме дека тој период ќе бидат сосема задоволени со тироидниот хормон. Кога пациент ќе дојде кај вас и се жали на одредени симптоми, да речеме умор, сува кожа, опаѓање на косата, па дури депресија. Така. Какви испитувања, какви класични знаци? На хипотиреоза. Не само жените, веројатно има и деца, но и мажи кои што имаат хипотиреоза, понекогаш велат не може да станат од кревет, од умор. Какви испитувања правите? Сега, во однос на симптомите, да кажам дека се неспецифични. Значи, во секојдневието, тешкиот начин, мислам, секојдневниот начин на живот, темпото, брзото темпо и сето тоа, значи, придонесува за да се појават симптоми кои што не мора да бидат поврзани со тироидната жлезда. Меѓутоа, сега во денешно време сите помислуваат веднаш на тироидната жлезда, дека она е проблем. Првин да се провери тироидната жлезда и после ако не е тироидната, од умор и од стрес. Значи, тоа што ги набројавте се класични знаци на намалена функција на тироидната жлезда, кои што може, но и не мора да се појават доколку не станува збор за вистинско заболување. И исто така и кај Хашимотото. Значи, Хашимотото обично е состојба која што пациентот ако не отиде на преглед за нешто друго, нема ни да знае дека постои променета морфологија на тироидната жлезда и не мора да значи дека ќе има некакви симптоми. Меѓутоа, кога ќе се потенцира дека има некоја променета и веднаш почнуваат да се анализираат симптомите и веќе почнува за некаква дијагноза да се размислува, па така доаѓаат на преглед и тогаш се прави ехо, каде што се гледа променета структура на тироидната жлезда од морфолошки аспект и хормонскиот статус се испитува, каде што најдобро е да се испита тиреостимулирачкиот хормон, слободниот Т4 и антитироидните антитела. Значи, кога се прави скрининг за функцијата на тироидната жлезда, најдобро е да се испитаат овие 3 хормони. Значи, 2 хормона од тироидната жлезда и 1 хормон од хипофизата? Не. Тиреостимулирачки? Да, едниот хормонот, да, точно, да, од хипофизата. Меѓутоа, во принцип, тоа ни ја дава целата оска, нели, како функционира и доколку е тоа во ред, не очекуваме некои понатамошни, да речам, пореметувања. Тиреостимулирачкиот хормон, ТСХ, колку треба да биде за да сметате дека пациентот е здрав или пак дека има нарушена функција на тироидната жлезда, односно дека има намалена функција? Така, значи од 0,4 до 4,2-4,5 зависно од лабораториската анализа, меѓутоа во принцип, доколку станува збор за субклинички хипотироидизам, тоа представува кога вредностите на хормоните ни се покачени, односно на ТСХ ни е покачено, меѓутоа не доволно за да се препише терапија. Во денешно време веќе толерираме и до 10 ТСХ, каде што не почнуваме со терапија, бидејќи терапијата е доживотна. Значи, не може да се прекине едно време да се прима, па после да се прекине. Во овој случај каде што
повремено само се прима е најчесто кај пациентите кои што подлежат на инвитро фертилизација, каде што бараат нели колегите идеално ниво на ТСХ. А тоа е 2? Тоа е 2. Отприлика е 2,5, тука негде е идеално за нив. Но зошто некои што имаат 4 ТСХ добиваат терапија? Добро прашање. Значи, тоа е кога имаме, да речеме, изразени симптоми, кај пациентот, каде што се гледа дека сите исклучени се други, да речам, психолошки, стресни, секојдневни состојби и тука веќе при појава на некакви такви тегоби можеме да дадеме терапија, меѓутоа исто така треба да ни биде во корелација со ултрасонографскиот над, значи со ехото, и при тоа да не биде баш 4, значи да биде некаде барем 6-7, да не биде ептен на горна граница, затоа што тоа е многу релативно. Следниот пат на следната проверка на тироидниот хормон може да биде нормален. Уште неколку прашања имам за Хашимото тиреоидитис, за Хашимотовата болест. Се испитуваат антитела? Да. Многу често во денешно време Кои типови на антитела е важно да ги проверите? Значи има анти-ТПО и антитиреоглобулински антитела, меѓутоа анти-ТПО, антитиреопероксидазни антитела, тие се најверодостојни за дијагноза на Хашимотото и при тоа како терапија, например, да кажеме за Хашимотото, нема. Освен ако не се појави нели таа симптоматологија на хипотироидизам, па да воведеме еутирокс. Меѓутоа, ако видиме дека има покачени антитела кои што се не многу изразени, тогаш можеме да дадеме селен, антиоксиданси, некаква таква супортивна терапија, која што во светската литература сега кажува дека можеме да се обидеме, не е третман од избор, значи не е дека ќе ги намалиме антителата, но можеме да допринесеме во таа морфолошка организација на тироидната жлезда за таа да малку барем ултрасонографски да се подобри, но не и во однос на антителата. Ретко имаме подобрување на бројката, обично пациентите се фиксираат за бројката и сметаат дека нели не се добри ако не се променила бројката, меѓутоа од селенот не можеме да очекуваме дека ќе се смени, може да се влоши. Меѓутоа треба само следење и да видиме кога и дали воопшто ќе се почне со субституциона терапија со еутирокс. Безбедно е селено да се прима долго време? Се препорачуваат паузи, значи 3 до 6 месеци, еве вака од искуствата, значи 3 до 6 месеци како оптимално во повисоки дози од регуларните, потоа се прави пауза, се прави контрола да се види дали има ефект тој селен што се прима, затоа што со време на ковидот исто така пациентите си зимаа селени како супорција на имуниот систем. Меѓутоа тоа е во помала доза, за ова се зима во поголема доза, но е добро да биде нели со некоја пауза каде што ќе видиме дали има вистински ефект. Ако нема ефект, тогаш нема потреба да се прима повторно селен. Многу пациенти прават и промени во исхраната, го исфрлаат глутенот, со оглед на тоа дека се смета дека е автоимуна позадината, па помага кај некој? Препорачувате некаква промена во исхраната? Искрено, по правило треба, мислам, ние сите треба да внимаваме на исхраната, меѓутоа доколку пациентите немаат проблем со глутенот општо земено, не им смета на дигестивниот систем, на останатите органи, значи нема потреба да се прават такви, да речеме, жртви, бидејќи ова е хронична состојба која што не трае ден, два, три, туку трае со години, цел живот и доколку нив може и да не им одговара, нели, таквата безглутенска исхрана, а ќе ја примаат само заради тоа што имаат Хашимото. Но не значи дека Хашимотото ќе се подобри ако тие имаат, мислам, применуваат безглутенска. Кај некои пациенти да, приметува, леле, многу ми е подобро, ми се повлекоа симптомите, во ред. Тука поддржувам, нема никаков проблем. Меѓутоа да му кажам на пациентот без глутен од сега од утре да почнеш, пошто и тоа е процедура, знаете, треба безглутенско брашно, треба прилично тешка диета, Да. Така да мислам дека нема потреба. Мислам, ако болеста реши да се развие во хипотиреоза, тоа ќе се развие без разлика дали се зима глутен или не. Одиме понатаму со јазлите и цистите на тироидната жлезда. Многу често можеме да слушнеме дека некој отишол на ехо и на наодот е запишано јазли така е, со поголема или пак помала димензија.
Најнапред, дали јазлите и цистите се една иста промена на тиреидната жлезда? Не. Во денешно време исто стана многу актуелно јазлите и цистите на тиреидната жлезда, затоа што сега сите правејќи ехо на стомак, срце, ќе стават сонда и на вратот и ќе идентифицираат чвор. Порано воопшто не беше ни толку актуелно, луѓето и цел живот живееа со јазол и не ни знаеа дека постои, меѓутоа во денешно време скринингот е поголем и така и податоците за јазли и цисти се бројките се поголеми. Јазлите во принцип се 95% бенигни. 5% се има можност да се малигни, додека цистите се промени кои што се најчесто исполнети со течност. Јазлите имаат и солидно тироидно ткиво внатре во составот, додека цистите се најчесто исполнети со течност. Сега, кај цистите при нивна, да речем, има различна големина. Оптимална големина е 10 до 15 милиметри за да одлучиме понатамошен чекор. Се до тогаш најчесто се одлучуваме на следење, ултрасонографски, во зависност од карактеристиките на јазолот или на цистата. Доколку тие имаат ултрасонографски карактеристики кои што нас не ни се впечатливи, дека нешто треба да се направи во врска со тоа, тогаш ги оставаме и ги следиме. Доколку самиот чвор или јазол почне да се менува, да менува морфолошки карактеристики, големина, внатре во самиот состав на јазолот да се појавува промена на структурата, тогаш веќе и при помали димензии од 10 мм можеме да кажеме дека тој јазол треба да се пунктира. Значи не секогаш секој јазол треба да се пунктира. Точно. Бидејќи некогаш можеме и таков совет да слушнеме. Така е. Дека значи, е задолжителна пункцијата. Задолжителна е пункцијата доколку има сомнеш за некаков доколку има сомнеш, има оправданост на сето тоа. Факт е дека во медицината 2 и 2 не се 4, значи имало случаи каде што, да речеме, пациентите со 4 сантиметри јазол, па сме пунктирале, па сме добиле уреден наод, па после сепак сме решиле да го извадиме хирушки и излегло дека е малиген јазол. Или имало па од друга страна добра, да речам, во сам старт трета класификациона група која што е ни вамо ни таму, меѓутоа со некакви онколошки или малигни карактеристики на јазолот сме решиле да го извадиме, уредно излегло патохистолошкиот наод. Така да има варијации и никогаш и самиот доктор, знаете, ние се наоѓаме во една многу незавидна ситуација. Ако кажеме на пациентот дека ова треба да се пунктира и пример ќе дојдат на систематски преглед. И гледаш сега, не ти се допаѓа, го гледаш јазолот, како да кажеш сега човекот дошол на систематски преглед и да кажеш одма на пункција. Да. И ќе речат каква пункција, нема шанси, јас дојдов на систематски преглед, што е тоа, не ни знаев дека постои ова. Меѓутоа, отиде баш една пациентка, ја поздравам во оваа прилика, значи го пунктиравме јазолот, беше 5 мм, го пунктиравме јазолот и излезе дека е малигно. Меѓутоа, сепак зависи од карактеристиките на самиот јазол и кога ќе кажам на пример така дека треба да се пунктира, ако пациентот не ме послуша, ќе рече после тоа ако излезе или нешто лошо, леле, мислам не ми кажавте, требаше да ми кажете дека тоа е хитно, дека вака, дека така. Ако му кажеш не е хитно, почекај во рете, вие ми рековте да чекам, мислам никако не си да кажеш како треба да се прави. Значи затоа ние сме завзеле став најчесто дека при секој сомнеш треба, мислам, кажуваме да се пунктира, останатото останува на самиот пациент да си одлучи. За утре да не биде нели дека не сме кажале дека тоа така треба. Ќе отиде кај друг колегата ќе рече зошто ова не е пунктирано. И така да сме завзеле еден став дека при секој сомнеш дека треба да се пунктира. Тоа ништо не значи, јас пунктирам. Каква е таа пункција? Тенко иглена? Тоа е тенко иглена. Болна? Па воопшто не е. Значи 15 на минути трае, нема анестезија, нема парчиња, нема сечење, нема интервенција, нема ништо. Значи со тенка игла се влага на местото на промената, се аспирира и се вади материјал. Толку е процедурата. Може некогаш целиот материјал да се извади доколку се работи за течност? За циста, да, можно е. Доколку е редок колоид, може да се извади и тогаш, значи, сме се ослободили од цистата. Меѓутоа, најчесто се густи
каде што многу тешко може да се извади материјал, или доколку и да се извади, повторно цистата има капацитет да си ја врати старата форма со текот на времето, вирусните инфекции, се она што го поминува низ грлото и низ вратот. Доколку некој пациент има повеќе цисти кои што се поголеми или пак повеќе јазли, може ли да чувствува некакви проблеми при голтањето, да се промени, да речеме, начинот на кашлање и слично? Така. Па во принцип, луѓето кои што имаат многу мали чворчиња, тие воопшто не ни знаат дека ги имаат таквите промени, така на вакви скрининзи некои систематски ги откриваме. Случајно ќе ги забележите. Кога имаме, да речеме, такви некои, како вие што кажувате, значи симптоми, тогаш тоа значи дека баш гушата пораснала. Значи, мислам, тироидната жлеза и сите тие чворови пораснали, притискаат на трахејата и тогаш имаме, да речам, тегови. Меѓутоа, тоа е, знаете како, тоа е многу долг процес. Најчесто за толку кратко време нешто веднаш е сомнително дека се случува во јазолот, инаку јазлите сами по себе, по својата природа се многу споро растечки, да речам, промени. И не очекуваме, ние дури чекаме и да пораснат за да видиме нешто дали ќе ни сомнежно дали ќе ни се потврди или не. Не ги например не ги брзаме, не ги на секои 6 недели, на секои 5 недели да доаѓаат на контрола, не. Туку на 3 месеци, на 6 месеци ги следиме за да видиме дали ќе се формира нешто патолошки. Доколку има потреба да се отстрани јазолот, се отстранува цел дел од тироидната жлеза или пак може само да се отстрани тоа што пречи? Така. Најчесто е целиот лобус кој што се отстранува. Порано се правеле, да речам, парцијално, само каде што бил чворот, меѓутоа подоцна мислам, самата патологија, нели, чворот после тоа може да дојде, нели, како малиген процес, па повторно треба да се извади целото, па да се реоперира, па на другата страна ќе се појави и така да, или на истиот лобус ќе се појави на друго, погоре малце, баш таму кај што е сечено, и затоа се прави парцијална лобектомија. Може да ја зголеми функцијата на тироидната жлеза или пак да ја намали функцијата, присуството на јазол? Јазолот, така. Јазолот, значи, може да, меѓутоа тоа се многу ретки. Тоа се тиреотоксични аденоми кои што секретираат покачено ниво на тироиден хормон, најчесто FT3, таа варијанта. И тука, меѓутоа, тоа е доста ретко. Немаме вака некој во секојдневната пракса, ретко можеме да откриеме некаков таков тиреотоксичен јазол. Тоа е како причина да се надоврзаме за следната тема, како хипертиреозата. Прекомерна активност на тироидната жлеза. Тука сега претпоставам дека симптомите се спротивни на она со хипотиреозата. Точно. Доколку некој бил чувствувал замор, тука ќе биде хиперактивен. Да, и ќе се тресе, и топла кожа, и палпитација, односно тахикардија, и срцебиење, и нервозен, оди во тоалет на секои 5 минути, значи, буквално анксиозен, така со една драматична клиничка слика. Каде што тука имаме исто дисбаланс на хормоните, доколку во првата, мислам, доколку кај хипотироидизмот беше ТСХ покачено, овдека ни е FT4 покачено, односно готовиот производ, или FT3, меѓутоа FT3 не го спомнувам затоа што доста ретко се случуваат тие токсикози изолирани со FT3, почесто е многу почесто FT4 како причина. Тука имаме, значи, една незахвална состојба, да ја речеме, неблагодарна состојба и за самиот пациент, и за докторот, и за целото општество. Значи, многу бара активност, ангажирање самиот пациент, па дозата да се титрира, па не значи дека докторот не знае да титрира дозата, туку тоа дека самиот организам различно реагира. Кај некој имаме буф на хормони бум толкав, некој за една недела ќе се смири, ќе се среди состојбата горе-доле како ништо да не се случило, меѓутоа тука диференцијално дијагностички можеме да кажеме дека може да станува збор за субакутен тироидит. Значи, тука лесно може да се направи некоја, да речам, некој превид, каде што исто така и субакутниот тироидит, кој што е воспаление на тироидната жлезда, меѓутоа најчесто од вирусно потекло или бактериско, зависи, некоја настика, гнојна ангина, вирус, некој на самиот грип може да помине низ тироидната жлезда, а и кај бремените жени постпартално, значи после породување, исто така многу често се знае да се појави 2-3 месеци по породување да се појави ваков субакутен или постпартален тироидит.
кој што најчесто се заменува со хипертиреозата. Меѓутоа, тоа не е класична хипертиреоза. Имаме класична клиничка слика на покачено ниво на тироиден хормон, меѓутоа и тироидните хормони ни се како хипертироидизам, меѓутоа разликата е тоа што имаме треска, имаме болки во вратот и сето тоа и високи инфламаторни фактори при одредување лабораториски на крвна слика, ЦРП, леукоцитите, тоа се е покачено и тука веќе терапијата најчесто се нормализира и контролира со обичен, да речем, антиинфламаторен лек, како што е бруфенот, нестероиден антиинфламаторен лек, или да речеме во многу изразени состојби, тогаш можеме да дадеме и тиросупресивен лек, меѓутоа тоа да биде во многу мали дози и многу краток временски период, само додека да се крене малку пациентот. Откако ќе се крене, веднаш треба да се прекине. И состојбата потоа се стабилизира? Да, состојбата потоа најчесто поминува како воопшто да не манифестна, значи без никакви симптоми, со тоа што може да останат некакви реперкусии од типот намалена функција на тироидната жлезда, може да премине во зголемена функција или во еутироидна состојба. Најчесто е еутироидната состојба каде што немаме никакви реперкусии, меѓутоа може да имаме 10% одат во намалена функција и 10% одат во зголемена функција на тироидната жлезда. Значи тука е многу важна дијагностиката, да не се погреши со хипертиреоза. Докторке, само да ги поканиме гледачите да се вклучат во денешната емисија со нивни прашања, почитувани од овој момент емисијата ќе биде контактна. Супер. Кога ќе има пациент поставена дијагноза хипертиреоза, дали е потребно да се даде радиоактивен јод за да се среди проблемот? Да. Значи, најчесто преоѓаме, значи, иако во Соединетите Американски држави, кои што ги сметаме за водичи во нашето поднебје, со нивните гайдлайнси се користиме, значи, тие ја користат веднаш радиотерапијата, тиросупресивна терапија користат во кај што има, например, индикација за тоа кај постарите жени, кај младите деца и така, кај жените што се, да речеме, немаат се уште остварено семејство. Репродуктивно, да. Така, се уште се во репродуктивно здравје. Кај нас, во принцип, секогаш се почнува со тиросупресивната терапија. Се пробува да се стабилизира и да се доведе во еутироидна состојба од прилика 2 години. За тие 2 години, доколку пациентот не постигне ремисија, тогаш предложуваме да се направи таа радиојод терапија, каде што, да речеме, е доста задоволувачка, со доста задоволувачки ефект терапијата, иако после тоа останува, значи, трајна хипотиреоза најчесто во најголем дел од случаите. Функцијата на тироидната жлезда. Меѓутоа, во секој случај пациентот има огромен бенефит од тоа да биде во хипотиреоза отколку во хипертиреоза. Хипертиреозата не е воопшто, има некои пациенти кои што 20 години се на тиросупресивна терапија, не се одлучуваат ниту за хирургија, ниту за радиојод терапија и така седат со некој тиросупресив каде што во даден момент ќе се влоши состојбата, во даден момент ќе се подобри состојбата. Никогаш не сме на чисто, нели, на како ќе го оставиме пациентот и каков ќе го најдеме за 6 недели, како на пример кога ќе ни биде контролата. Тие пациенти треба да се контролираат многу почесто, на 2 месеци, на 3 месеци, значи цело време да доаѓаат за да видиме, а во почетокот па и на 6 недели. Значи за да видиме само каков е одговорот на терапијата што сме ја дале. Меѓутоа тоа не е, се нарушува и комфорот на самиот пациент и болеста, па да не ја коментираме, нели, со своите негативности, и лекарот сам, нели, каква шема да направи, како да му се помогне на пациентот за да може да му се намалат тие симптоми. Инаку се дава тиразол или пропилтиурацил, со тоа што дозата се титрира во зависност од нивото на хормоните во крвта во дадениот момент. Како избор за терапија ни се тие 3 можности: или тиросупресивна терапија, или радиојод терапија, или оперативен третман. Се плашат пациентите од радиоактивниот јод? Да,
се плашат и сметаат дека како тоа после нели ќе бидат како со изгорена жлезда. Меѓутоа во принцип е многу добар како опција за хипертиреозата, а при тоа ако не сакаат да се оперираат, мислам дека тоа е идеално за помеѓу операција и радиоактивен јод советувате? Да, радиојод. А ако пациентот е млад, витален и се останато, значи може и да се извади тироидната жлезда затоа што животот е сосема нормален и без тироидната жлезда, во смисла на тоа со соодветна суплементација нели на еутирокс, секако ќе биде далеку подобар од да се малтретира со хипертиреозата. Да. Имаме двајца гледачи кои што очекуваат да постават прашање. Добар ден за првиот од нив. Добар ден. Повелете. Ќе ве молам едно прашање. Ве слушаме, повелете. Имам 2 пати снимана тероидна жлезда. Ми велат дека тероидната ми е уредна, а сам имала чворчиња. Сега имам цела година и више проблеми со печење и сушење на грлото и болка при голтење и еднака болка на грлото. Имам испитивање дури во хранопроводникот, све тие работи до желудникот. Немам ништо, само со грлото имам проблеми. Па дали до чворчињата или нешто друго? Да немате некој подпрашање, докторке? Не. Не, добро, во ред, ви благодарам за вклучувањето во програма. Да го слушнеме и прашањето на следниот гледач, бидејќи малку почека. Добар ден. Добар ден за следниот гледач. Добар ден, почитувана водителки. Ви благодарам. Докторката. Покасно се вклучив, сакам да прашам докторката кои се симптомите за тироидна жлезда и од која страна кој има болки? Значи, кои се симптомите за тироидна жлезда? Има најразлични нарушувања. Зашто ви интересира? За зголемена функција, намалена функција или општо ви интересира? Општо кои се сакам така, да знам. Добро, ви благодарам за вклучувањето во програма. Тоа надолго и широко би требало, но еве ако можете да сублимирате накратко. Така, во принцип тироидната жлезда не дава симптоми, освен ако да речеме не е манифестна клиничка состојба како хипертиреозата, субакутниот тироидит и евентуално да речеме зголемен чвор на тироидната жлезда. Инаку во основа кај хашимотото и хипотиреозата тие комотно можат да поминат без никакво доаѓа на пример пациент со 100 ТСХ каде што да речеме тоа било со години сигурно така, меѓутоа пациентот не приметил дека имал тегови. Направил крвна слика во рутината како е секогаш и се утврдило дека има намалена функција на тироидната жлезда. Ретки се тие пациенти кои што имаат класично, на пример, да речеме дека се од тироидната жлезда, тие симптоми на замор, на истоштеност, на депресија, покачување на телесната тежина. Покачувањето на телесната тежина го пропуштивме како најбитно. Така е во денешно време, сите што ќе почнат да покачуваат телесна тежина, одма тироидната жлезда, нели? Убедени се дека се во хипо и тие што имаат намалена функција на тироидна жлезда имаат одлично оправдување дека не може да ослабнат токму поради тироидната. Точно, да, е баш така. А всушност принципот е дека ние јадеме. Тоа е, тироидната жлезда, дури да се среди тироидната жлезда, килограмите нема да се вратат назад, туку се тоа со ослабење, со внимание на исхраната и така. А што е со на првата гледачка што се јави, која што спомена дека има јазол и при тоа има неколку чворчиња како што разбрав со отежнато голтање. Сега вака, значи тоа се симптоми како што кажавме на почетокот, доколку јазлите се баш зголемени, кои што прават притисок врз голтникот и најчесто прават врз душникот, значи тогаш може да се манифестира некаква симптоматологија. Најдобро е да се направи едно контролно ехо. Кажа господјата дека 2 пати ја снимила на тие ултрасонографски да речеме испитувања, доколку не се утврдил голем чвор, најверојатно не треба да се види и целата жлезда, значи ако е зголемена целата жлезда па прави притисок, како меѓутоа на тие ултрасонографски испитувања ќе се утврди тоа, евентуално да направи уште една консултација, може да дојде да ве разгледаме што е направено, документацијата, што се направени испитувања, дали треба нешто плюс, нема проблем. Ќе види. Ќе одиме понатаму со она што го издвоивме како најчести нарушување, односно дисфункции на тироидната жлезда. Предстои базедовата и односно Грејвсовата болест. Така. Дали е тоа исто или не е најнапред? Тоа не е исто.
таман ќе се надоврземе на хипертирозата, а подоцна би сакала да ги спомнам и карциномите како да, бидејќи чворовите ќе ги нели ги поминавме, па така малку да се обрнеме и на тоа. Тогаш ова накратко за базедова болест. За базедовата, знаеме само дека да се кажеме испачени точно. Значи Грейвсовата болест всушност е хипертиреозата, се кажува како Грейвсова болест во помодерна медицина, меѓутоа базедовата болест е таа која што се одвојува од Грейвсовата или Грейвс базедов, затоа што најчесто оди со хипертиреозата. Базедовата болест се манифестира со зголемување на, тоест натрупување или отекување на мускулите на очите, значи интраорбиталните мускули. Како тие се зголемуваат, така значи се ствара тој оток и го испакнува очното јаболко. Се смета дека причина за тоа најчесто е најчесто туку е хипертиреозата, меѓутоа како влошувачки фактор е и чадот од цигарите. И затоа се препорачува кај пациентите со базедова болест строг прекин на пушењето. За жал, кога ќе дојде време кога ќе дојде базедовата болест, тука имаме да речам неблагодарни резултати. Може да се почне, најчесто се почнува со кортикотерапија за да се намали тој едем, меѓутоа доколку е задоцнет, односно испакнатите очни јаболка се баш во некаков напреден степен, тогаш се прима пулсна кортикостероидна терапија преку вена, интравенска терапија во високи дози на кортикостероиди, значи 500 мг од метилпреднизолон, меѓутоа резултатот е не баш ефикасен, затоа што веројатно тој веќе едем си направил некое свое место и не можеме да ги вратиме назад очните јаболка. Тука веќе имаме као супортивен третман, да речеме вештачки солзи, темни очила и контрола на Грейвсовата болест. Меѓутоа, кај да речем полесните степени на базедова болест може со некоја таблетарна кортикотерапија лесно да се врати во првобитната состојба. Имаме уште еден гледач, ќе го вклучиме во програма. Добар ден. Добар ден. Повелете. Поздрав до вас и до докторката. Ви благодарам. Сакам да прашам едно мислење. Оперирана сум 2 пати од тироидна жлезда. Првиот пат пред 20 години отстранети ми се цисти. Сега пред 3 години ми е отстранета десната страна на тироидната жлезда, а левата ми е во функција. Сега пред 6 месеци ми е снимана тироидната жлезда, од левата страна имам чвор 18x20 мм. Направена е функција во фистула, наодот е бениген. Мислење дали треба да се оперирам да се отстранит или не, пијам елтироксот 50 секој ден. Така. Ви благодарам многу. Ви благодарам за вклучувањето. Обично, кога имаме така голем чвор, може да се следи, меѓутоа проблемот кај тие чворови е што, да речеме, доколку пациентот има долг животен век пред себе, 20-30 години, сите промени кои што се случуваат во текот на животот, да речеме стресни состојби, канцерогени материи од воздухот, сите тековни хомеостатски функции на телото или дисфункции, да ги речеме, сето тоа поминува низ тироидната жлезда, вирозите, гриповите, се останато. И сето тоа предизвикува морфолошки промени на чворот, кои што може во еден даден момент да премине нели во некаква си малигна состојба. И затоа, например, кај младите особи кои што очекуваме долг животен век, доколку пациентката има и морфолошки, да речем, ултрасонографски карактеристики на чворот, нели, како што рековме, промени внатре во него, тогаш препорачуваме да се извади и таа промена, бидејќи пациентката, конкретно за пациентката, значи пациентката и онака зима еутирокс, значи ќе зима само поголема доза, меѓутоа ќе биде сосема ослободена од ризикот дека е можно да се појави со текот на времето некаков тип на карцином. Така да мојата препорака е дека треба да се извади тој чвор. Чести се карциномите на тироидната жлезда? Да почнеме со тоа. Значи, за среќа, карциномите на тироидната жлезда, значи постојат папиларен, фоликуларен, медуларен и анапластичен карцином. Папиларниот и фоликуларниот се подобри, анапластичниот и медуларниот за жал се лоши, меѓутоа за среќа се многу поретки.
Папиларниот карцином во денешно време, посебно сега, откако сите диагностички методи ни се на највисоко ниво, е во пораст, но само заради добрата диагностика. Не значи дека нешто посебно се појавиле во зголемувачки број, инаку доаѓа од прилика 8 на 100.000 жители. Значи, папиларниот карцином најчесто се појавува кај женската популација како предиспонираност и се смета дека хормонските, да речам, варијации или хормоните имаат некаков ефект во патогенезата. И меѓутоа, добрата страна е тоа што најчесто се инкапсулирани, најчесто се на време откриени и најчесто не метастазираат. Тие метастазираат во блиските, секој карцином метастазира, да се разбереме како општ поим, затоа се и карциноми и малигни карциноми. Меѓутоа, како добра страна е тоа што многу ретко се среќава до толку да се запушти пациентот, да не се открие и да даде некаква метастаза. Значи, папиларниот карцином се смета дека со отстранување на карциномот се отстранува и причината, нели, за истата и дека имаме веќе нормален животен век. Со тоа што ќе треба веројатно доколку е над 1 сантиметар чворот, мислам, нели, чворот доколку се диагностицира како со пункцијата на тироидната на јазолот, доколку се диагностицира дека е малигно, тогаш, нели, го вадиме лобусот и тука најчесто доаѓа до вадење и на другиот дел од тироидната жлезда, иако во Америка веќе се препорачува со самото вадење на едната промена да не се извади целата жлезда. Меѓутоа, ние од предострожност, од, нели, сето тоа заедно, вадиме цела жлезда и тука веќе сме сигурни дека не може да се појави па на другиот лобус, па истата постапка пак да се преживува и сето тоа. И доколку чворот е над 1 сантиметар и се докаже дека е малиген, најчесто пациентот оди на радиојод-терапија, која што се пие едно апче, тоа не е некоја филозофија, меѓутоа прима радиојод и тука веќе сме сигурни дека приказната е завршена. Истото важи и за фоликуларниот карцином. Со тоа што најчесто почесто даваат метастази, меѓутоа исто така се инкапсулирани и со нивното отстранување се решава проблемот, а анапластичниот и медуларниот се полошата варијанта. Ке разговараме детално за карциномот кај тироидната жлезда во некои од наредните емисии, бидејќи и ова е проблем кој што се јавува зачестено во изминативе години, иако споменавте дека всушност почесто се диагностицира, а зачестеноста не се должи всушност на некои нови ризик фактори кои што се појавиле. Јас ви благодарам многу за вашето денешно гостување во Телма амбуланта. Никогаш немаме доволно време за да раскажеме се и во остана гушавоста, односно струмата, но во некоја друга емисија ќе биде појаснато и тоа. Почитувани, ова беше се во денешната Телма амбуланта. Доктор Џулијана Михајловска, ендокринолог од клиничката болница Жан Митрев, беше во студиото на Телма. Ви благодарам што не следевте. Имајте пријатен ден.